Со новогодишни пакетчиња, Општина Бутел денеска ги израдува сите првоодделенци кои посетуваат настава во седумте основни училишта на територијата на општината. Новогодишните пакетчиња им ги додели Дедо Мраз во рамки на новогодишната приредба „Во светот на бајките“. Дечињата ги поздрави и градоначалникот на Општина Бутел Велимир Смилевски, кој нагласи дека чувството кога знаеш дека си израдувал 1000 дечиња е бесценето. Денес имаме убава можност каде што ги наградуваме по повод на новогодишните празници учениците од Општина Бутел, сите ученици кои што се од прво одделение, отприлика околу 1000 дечина, добиваат пакетчиња и се разбира една приредба која што е организирана од страна на градинката. Тоа ни е некоја традиција која што, сигурен сум, во секоја наредна година ќе ја подобруваме и не случајно оваа година имаме и новогодишен хепенинг кој што ќе трае два дена. Сите деца, сите училишта, градинки ќе им се даде можноста да ги искажат она што во текот на годината го учеле и го спремале. Со тоа сакам на сите ученици да им пожелам среќни новогодишни празници, многу здравје, многу среќа и на учениците и на нивните фамилии. Се надевам дека наредната година ќе биде успешна година, каде што Општина Бутел ќе инвестира многу капитални инвестиции во однос на образование. Подарувањето пакетчиња на првоодделенци е долгогодишна традиција во Општина Бутел, која ја прифати и новото раководство на општината и даде континуитет и уште поголема масовност на оваа акција.